предплатници, здраво на сите што не се мои предплатници и добре дојдовте в денешното видео. А сигурно ме слушате дека тивко зборам, тоа е поради тоа што 7 сати спијат некои и те тивко и други не можам да се расунат. Че колку сати? Колку сати? И денеска ќе патуваме за Радовиш, таму ќе правиме нешто како тренинг со паркуристи од Радовиш. Така да многу ќе биде јако вајде. И ќе се видиме подоцна. Диве, немаш тива? Сигурно имам, але не знам да го немам. Имаш лако. Ќе слушаш. Дори мислим да беше се здрав. Па негде на Радовиш е некој мало, таму сигурно. Абе, веќе. Дуле ќе стигнал жив и здрав. Шалам. Тоа се шалам. Леле, мамо, тоа. Е, буја. Се кабира. Добра, ај. Иначе пауза е сега за тоа одмарвам. Сукочев. Назбилно Сукочев. Вака, дечки, сега сме во Штип. Уште малку ќе стигнеме до Радовиш. Ова не е стадионот тука каде што влеговме ни у прва лига, ако не знаете, зборам за Евро Горно Лисиче. Сигурно не ме слушате, ми е глупов да влогам. Дуле дреме онде како комисар, онде пози мене е тука стадионот. И така, сега 10 минути не шијам одмор, па послем кидеме за Радовиш и... Тоа е педар. Воу, конечно Радовиш. Дали она кружен тек? Да. И Радовиш кружен тек е. Лепа, сестра ми вика, тогаш иде ми вика, бе, шо вараш таму вика, тоа ти вика кој кај нас у Лисиче. Сега се замисли, викам, де бе до толку, ле? Ама не било до толку, имало згради. Добре, кај нас има Лисиче згради, ели? Али у ново Лисиче, не у горно. Леле, луѓе. Добро. Не, али... Не идам. А? Ако? Тебе ти по мене? Ако е? Ако е, ако? Ай, ева на ова. Ось кај како се? Ако си де? Ај. Ја овде дабл мој. Не, не. И, да!
правило. Да. Е, а да бега да не видя някой. А? Якой. Чекай малко. Хайде, шика, шика, ран шика. Ей, идам. Нищо не се гледа. Рихна. Ей, ова, вестива за ова за полиция. Право не е на YouTube. Шо бе не на YouTube? Директно на YouTube. Много звърите, ва. Крена? Крена. Лай душа много утре. Па, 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 па. Хаш на мен от там. Како си? Нико от Чатанасо. Още еднаш. А я с тебе та нахте. Нико от Чатанасо. Па, савай ли е видо? Тамо лам извършила, тамо. Не се моли. У църква само се моли. У църква само се моли. Ей, доле, пази. Шипчи имаш. Ей, кя дам кюта кем с кого я всеки. Ай. Леле, бе, глупост. Не бе, я го имам слика нова. Хайде бе, Дуле, кажи за моята телевизия. Що да кажам, бе, че сакаш? Па кажи дека съм... Не дека съм най-боли, тук във новите дека са най-боли. Хайде бе, кажи... На Тео е най-лош, извини, най-добрият ютубер в Македония. Добро, кажи за месец март. А за фановите? Що за фановите, кажи? Що да кажам, бе? Кажи дека са най-добри. Не знам шо мислиш ти. Фановите са най-лоши. И сега... Сидаме на хай дома. Дечки, повторно ќе го завршим овој влог тука во мојата соба, каде што моите ме земаат железничка и ме донеса пред некоја минута. Сакам само да кажам една случка што ми се служи пред да се вратам дома, односно кога моите отидоа нешто да земаат во продавница. Навако, значи, па си идевме, како они отидоат, мама отиде да купува, тато стана со мене у кола и гледам деца, около 10 мина, така нешто беше.
почна дека и е него теомен, ово, оно и онака мене, не знам, падна чудно, бејќи не сум навикнат. Онака, не знам дали си мисла, дали шупак, дали сум нешто, нешто добар. И, не знам, нема храбро да се приближат, а ја немав, бидејќи, ете, не знам, не сум навикнат на тоа, се надам дека ќе се опуштам за следен пат и ќе придам јас следен пат, но затоа имаше еден храбар кој дојде и кој ме праша дали може се сликам и јас секако му одговорив дека може. Се сликавме и не знам, бев пред тоа кога патував од нели бидејќи бев многу уморен денеска и дека сум премногу рано станат, бев многу уморен и бев како вака. Ама кога они се, кога они се појавија, кога го видов тоа, бев онака. И тоа е, немам што повеќе да кажам, само што пристигнавме со моите. Се надевам дека ви се допадна ова дружење. Додека гледате ова видео, мене ми се допадна ова дружење што беше. Вас се надевам дека ви се допадна овој влог кој го правев. Се надевам дека успеав се што можев да снимам таму. Нашето дружење со пријателите и тоа било тоа. Се надевам дека ви се допадна, ако се допадна ставите лайк, ако не дислайк, субскрајбнете најважно и се гледаме во наредно видео. Тогаш, поздрав.